Започнаа градежните активности околу доградбата на детската градинка во општина Градско. Станува збор за објект Кокичиња, кој во Градско работи како клон на детската градинка Димче Мирчев од Велес. Капацитетот на постоечкиот објект се зголемува со нови 150 метри квадратни, од кои ќе се добие нова спална соба, проширена трпезарија и канцеларија за вработените. Овој објект општината го доградува во партнерство со Министерството за труд и социјална политика, а претставува не само исполнување на барањата на жителите од Градско, туку и можност во иднина општината да покрене иницијатива за сопствена градинка, најави денеска градоначалникот Роберт Бешовски. Секој од вас знае колку е убаво кога ќе направиш план, ќе ветиш и ќе ги исполниш ветувањата. Јас, благодарејќи на довербата на граѓаните на општина Градско, имам можност да го реализирам ветеното. Денес е еден од деновите кога сум горд што сум градоначалник. Ретки се руралните средини каде има згрижување на децата. Следејќи ги потребите на жителите на општина Градско, влеговме во партнерство со Министерството за социјална политика, за труд и социјална политика, за проширување на веќе постоечкиот објект, детската градинка. Проширувањето на градинката, од една страна, значи растеретување на родителите и обезбедување на спокоен работен ден. Кога тие знаат дека децата се безбедни, може да започнат бизнис, да го подобрат својот стандард, а со тоа и долгорочно да ја планираат својата иднина во родното место. А од друга страна, значи подобар психофизички развој на децата, зголемена социјализација и подготовка за влез во нивното образование. А нема солидно образование без воедначко предучилишно образование подеднакво за сите деца. Доградбата на постоечкиот објект, детската градинка, се создаваат услови за отпочнување на постапка за формирање на нова општинска установа со седиште во Градско преку Министерството за труд и социјална политика и со тоа ќе обезбедиме еден наша градинка која што ќе управува општината. Со доградбата добиваме нова површина од 150 метри квадратни, од која околу 90 квадрати е добивена на спална соба, бидејќи досега дечињата работеа и си играа во една просторија. Во таа просторија и спијат, има монтажни креветчиња. Добиваме една канцеларија за вработените и проширување на трпезаријата. Општина Градско. Јас како градоначалник и понатаму ќе ги следам потребите на жителите и нивните барања, а се со цел да им се помогне на секој од нив, без разлика од областа, од која област се нивните проблеми. Интересот кај граѓаните за згрижување на дечиња во детската градинка во Градско расте секој ден. Оваа доградба ќе биде од големо значење не само околу потребите на граѓаните, туку и во подобрувањето на услугите и квалитетот во градинката, смета Бешовски. Инаку, новата градинка во Градско беше и дел од неговото предизборно ветување кон граѓаните.